Со концерт на поп-пејачот Ѓоко Танески денес започнува богатата социјално-едукативна програма на Охрид Water Festival. Спуштена завесата на 63-тото Охридско лето, одекна гласот на уметноста од древниот Охрид ширум целиот свет. Со цел подигање на нивото на јавната свест, Центарот за јавно здравје Охрид со информации за конго-кримската хеморагична треска, пренесувањето и превенцијата. Исчистена дива депонија во Љубаништа, каде несовесни граѓани расфрлале непотребна покупнина, зелен отпад и градежен шут. Времето утре сончево со мала облачност и температура до 33 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.